Поголем број љубители на пишаниот поетски збор се собраа во петокот вечерта во Домот на културата Тошо Арсов во Виница на промоцијата на збирката Поезија Генеза од авторот Игор Христов. Ова е негова трета книжевна творба што излегува по 10 годишна пауза од претходно издадената. Откако, како што самиот истакна, во себе насобрал доволно енергија и инспирација за да ја пренесе во стих и да ја издаде пораката на создавањето. Промотор на стихозбирката беше Катерина Петрова, а извадоци од поезијата меѓу две музички изведби на пијано читаше Благица Стојанова. Авторот Христов, кој во моментот се наоѓа и на раководна функција на Виничкото комунално предпријатие, овој пат пред своите сограѓани и гостите се представи во поинаква светлина. Преку поезија ја пренесе внатрешната борба на доброто против злото, бунтовноста поради обштествената и личната состојба, за на крајот сето тоа да биде проткаено со пораката на љубовта. Втоја трилогија, значи преку две љубови и еден живот, па потрага, па доаѓаме до Генезис, односно почетокот на сите почетоци и крајот на сите краеви. А тоа е повторно пак почеток, така да поетски кажано се е круг. Тоа е начин, мој начин на израз, на еден гнев, на еден бес, на проткан со очи во одредени моменти, меѓутоа Кубо, ми слушавте во сите мои песни на крај проявила оптимизам дека сепак ќе биде подобро, ама зависи од нас самите. На промоцијата и самиот автор пренесе дел од своите чувства опишани во поезијата во неговата најнова збирка, притоа истакна дека оваа поетска творба ја посветува на своите родители, особено на починатата мајка која за него и била инспирација и мотив за творење. Предходно, Христов има издадено уште две збирки поезија насловени «Две љубови и еден живот» во 1994 и «Потрага» во 2009 година.